Нарочиштето на кое беше донесена конечната пресуда за виновни беа прогласени сите лица опфатени со истрагата за овој случај и кои учествуваа во физичката пресметка на трагичниот 25 јуни 2016 година. Прво обвинетиот Бобан Илиќ е прогласен за виновен за смртта на 4-годишниот Алмир и доби 6-годишна затворска казна. Со оглед на тоа дека беше во притвор 21 месец, на Илиќ му преостануваат за одлежување уште 4 години и 3 месеци. Казни им беа изречени на таткото на Алмир, Седат Алиу, кому беше изречена условна казна затвор од 6 месеци за насилство. За истото дело обвинети се и Сами Демири и Абдула Алиу, кои добија условни казни во трајање од 9 месеци. Роднините на Алмир се разочарани од пресудата и најавија дека ќе покренат кривични пријави против судиката Маја Денковска и обвинителката Сузана Косигерска. Се гледа очигледно дека се работи за неправда. Ние како фамилија мора да поднесеме кривична пријава против обвинителката Сузана Косигерска и против судиката Маја Денковска. Адвокатот на семејството Алиу, Асмир Алис Паховиќ, тврди дека ова е класичен монтиран случај. Во едно најавија ќе поднесат жалба до апелациониот суд, правејќи споредба со други случаи како трговија со мигранти каде немало загубено живот, а биле изрекувани 10-годишни затворски казни, вели дека очекувал далеку повисока пресуда за Илиќ. Адвокатот тврди дека имало бројни прекршувања на судската постапка и додава дека правдата поделена неправедно, само затоа што оштедената страна е од албанска националност. Согласно законот за кривична постапка и кривичниот законник, казната е овде предвидена најмалце 4 до 20 години. Видовме дека судот не ги зема отежителните околности при самото изрекување, а тоа е губиток на невино дете како што е малиот Алмир Алиу, па дури и се дрзна да ги осуди таткото, чичкото и братучедот на малиот Алмир Алиу. Значи, можеме да констатираме дека ова е уште еден предмет во низата наречени монтирани случаеви од страна на почетокот јавното обвинителство Куманово, па продолжи и со денешното изрекување на судот во Куманово. Адвокатот на семејството Илиќ не даде изјава пред камерата, но рече дека не е задоволен со високата казна и ниската казна за кој што предизвикал конфликтот. Инаку, судскиот процес со оваа одлука денеска заврши во основниот суд, а двете страни имаат право на жалба во рокот 15 дена. Случајот Алмир траеше чиси 2 години, откако се случи трагичниот настан кога вербална расправија меѓу обвинетиот Бобан Илиќ и таткото на Алмир прерасна во физичка пресметка во која учествува и роднини на двете семејства. Случајот привлече големо внимание во јавноста, поради тоа имаше и протести, особено откако јавното обвинителство изврши преквалификација на делото од убиство со умисла во тешки дела против безбедноста на лицето и методот во сообраќајот.